Пред само неколку дена вакви слики гледавме од Берово, Пехчево, Кочани и други места. Огнена стихија, пожарникари, механизација. Денес сличен декор повторно, на нешто повеќе од 1000 метри надморска височина и надвиснато над Скопје, во шумите на планината Водно. За среќа овој пат помалку тензично отколку на истокот на земјата. Пожарникарите овде не дојдоа на повик, туку за вежба. Покажаа дека новите изуми и иновации носат и нова надеж за безбедноста во ризични ситуации како што се пожарите. Скопската противпожарна бригада сега има ново средство за борба со пламените јазици. Раствор со кој се прска околу местото каде што бесне е оганот и не дозволува истиот да се прошири. Се употребува на терен околу трева и ниска вегетација, а за големи пожари каде што горат и крошните на дрвјата, може да е од помош ако се исфрла од летала. Само Скопската противпожарна бригада располага со препаратот за ставање под контрола на пожарите. Сепак се очекува да има интереси од бригадите во другите градови. Средството не е отровно за животната средина, а е од голема помош на пожарникарите. Го измислил и патентирал Владко Тасевски. Вели донирана е известна количина на град Скопје, а за некое време ќе почне да се продава. Веќе имаме поднесено патенти во Македонија и во Англија. Добиени сите потребни сертификати за животна средина, за токсиколошка анализа на производот, се е тоа безбедно и од една страна спремен е производот да се имплементира во реалност. Апелирам всушност и до граѓаните, бар за тоа што видовте и колку лесно се разгоруваат пожарите во вакви услови кои што ги имаме, да се придржуваат се уште кон забраната по движење по планините и да внимаваме заедно на најголемото богатство кое што го имаме. Средството кое што чекаше патент ќе се најде при некои идни пожари, а годинава ги имаше многу. Тоа го потврдува и Владимир Симоновски, командантот на Скопската пожарна. За подметнувачите Симоновски упатува кај надлежните институции. На период од 26.7. до 16.8. на цела територија на Република Северна Македонија имало 106 пожари, а на територија на град Скопје од 1. август до 15. август има 129 пожари. Значи на територија на град Скопје имало повеќе интервенции, од кои 90 се на отворен простор, но ниеден од тие не беше ни вон контрола, нити па побарано помош од страна за градот Скопје. Скопските пожарникари придружувани од екипите на јавното предпријатие Паркови и Зеленило на Водно покажаа и друга специјална опрема за гаснење пожари. Опремата се состои од два шумски четвороцикли, рачни пумпи за гасење пожар, моторни пумпи за вода и други алати.